Добра вечер, почитувани гости. Добре дојдовте на солистичкиот концерт на Марија Димкова. Добро вечер. Добра вечер, дами и господа. Ви искажувам топло добре дојде на концертот на Марија Димкова, заедно со оркестрите Фамилија Димкова од Штип и македонски мерак од Скидра, Грција или Вртикоп од Егејска Македонија. Исто така и за ансамблот за ора од Вртикоп Егејска Македонија, како и за ансамблот Тоска од Штип. На концертот ќе чуеме дел од 18 песни што се снимани на новото CD на Марија Димкова. Песни снимани пред 20 на години, песни необјавени. Од овој миг истите живеат меѓу македонскиот народ. И благодариме на Марија Димкова за направениот напор да ги чуеме песните и да ги врати токму на сите нас, народот, од таму каде што и произлегуваат. Во оваа прилика дозволете ми да го поканам господинот Владимир Јаневски, професор на Факултетот за музичка уметност, катедра кореологија, да се појави на сцена. Добро вечер. Господин Јаневски, бевте меѓу ретките што има убава прилика први да го чујат материјалот, снимениот материјал на Марија Димкова и на оркестарот Фамилија Димкови. Какви се вашите впечатоци од оно што го чувте? Знаете како, јас може би од многу мал за некоја среќа потекнав од истото село, од истиот простор каде што доаѓа и тетка Марија Димкова. За среќа уште како дете растев со овие песни, растев со овој мелос, растев и со емисиите на браќата Димкови. Ми е многу драго што и вечерва сум тука. За песните на тетка Марија Димкова ги знам навистина сите варијанти, сите песни, заради тоа што израснав со тие песни, но имав прилика многу често со тетка Марија да зборувам, да ми раскажува за песните. Моите први средби со неа беа во 80-тите години. Во 2007 година, кога се вработив тука на Универзитетот Гоце Делчев, меѓу првите мои животни проекти беа да ја најдам во свиногојството тетка Марија Димкова. И впрочем сте ја нашле, предпоставувам. Толку ова што сега ќе го слушаме во наредните минути, во наредните часи и кусур минути е автентично оно што е оригинален облик на македонскиот фолклор. Да, ви благодарам многу и навистина ќе можеме да слушнеме еден мегленски мелос. Таа потекнува од селото Пожарско. Пожарско е село кое е поставено во котлината, во Мегленската котлина. Ова се песни кои датираат, некои од песните, ако подобро ги слушаме, се постари и од 300 години, односно 3 века. Тоа можеме да го видиме по мелосот, но најдобро можеме да го согледаме преку текстовите. Во текстовите што тетка Марија ги пее во незиното CD, содржат многу стари текстови. Текстови каде што се опеуваат личности кои биле актуелни во 16-тиот и 17-тиот век. Така да може слободно да се каже дека дел од песните датираат од многу давнина. Мене особено ми се допаѓа онај за Штира одела. Се извинувам? Штира одел има една песна која е метафорика на животот на луѓето искажена преку животот на животните. Да, многу често зооморфните мотиви се поставени во песните, но многу често се љубовните песни поставени, но што е многу интересно за војводите, многу интересно за турските бегови кои биле актуелни во 16-тиот и 17-тиот век, каде што ги опеува тетка Марија, но е интересно и она персонификација каде што цветот е преминет во љубовта, односно главниот мотив многу често во песните е содржи во љубовта. Господин Јаневски, благодарам за ова убава експликација и објаснување. Продолжите да уживате како што и останатата публика ќе ужива во песните што следуваат. Јас уживам со неа буквално 3 децении, верувам дека и денеска сите ќе уживаме, ама ќе уживаме и многу повеќе со неа. Благодарам. Токму така, почитувани, продолжуваме со уште една убава песна каде нашиот домаќин Марија Димкова со големо внимание, со голема љубов ќе ни ја отпее. Песната носи наслов Мори моме со луненке. Уживајте во она што следува. Mori mome solunenke
Рековме дека наши гости се членовите од оркестарот Македонски мерак од Скидра Греција или Вритикоп Егеска Македонија. Затоа во продолжение заеднички да ги поздравиме нашите гости, со оглед на тоа дека ќе се представат со изведба на песнопојното уро Филка Мума или познато како Трите пати. Да, вистина интересно. Верувам дека ќе уживате и овој пат. Sevi i dell'ele io sono una Се надевам дека уживавте во ова што го одсвирија нашите пријатели од Вртикоп Егејска Македонија. Беше тоа орото познато кај нас како Трите пати. Го замолувам директорот на националниот ансамбл за игри и песни од Македонија Танец, господинот Зоран Џорлев, да се појави на сцена, да помуабетиме малку и со него. Добро вечер. Тој може би ќе одговараше на мене, јас сум малку Ако помислен. нема проблем. Господине Џорлев, ги видовме овие автентични песни, ги чувме и ги видовме автентични тора. Колку тоа представува инспирација за еден ансамбл како што е Танец да ги има ваквите содржини на својата програма? Па секако дека неизбежен дел е дека овие песни од овој крај на Македонија се во репертоарот на Танец веќе долги години и е потикна и на млади автори. Знаеме дека последните години тоа го имаме на репертоар како Беломорски бисер. Може да забележам дека тука во публиката сега многу ми е мило дека последните 2 години Танец беше присутен во Егејска Македонија и сакам да ги поздравам сите они кои дојдоа вечерва.
Навистина е неисцрпен бунар сето тоа што се прави и прво ќе кажам дека ова што тетка Марија нели го направила е навистина големо богатство кое допрва младата генерација, значи не зборуваме сега танец е танец, нели? Меѓутоа која ние треба да ја привлечеме и она публика која што нели слушаат некаква друга музика и така натаму. Меѓутоа ова е сосема нешто друго кое што треба се повеќе и повеќе да го сервираме на младите генерации да биде како пример, нели, сето тоа да го прави. Добро ги спомнав младите генерации колку овие композиции и овие ора реално ги слушаат младите денеска. Или досега немавме прилика да им ги понудиме, па затоа изобшто не ги знаат. Многу е битно на младите, како што кажа, што ќе им сервираме, а ова што вечерва овдека во Штип се прави, сега да не бидам скромен, меѓутоа историски момент кој што допрва треба да биде пример како понатаму треба да се прават вакви нешта. И морам да го поздравам господинот Трајче кој навистина ова беше голем залак да го организира, навистина во ова време, невреме, како да кажем, кога македонската народна музика воопшто, да не кажеме и нашиот фолклор, се наоѓа на некоја и такво или овакво место, кој што мораме сите заеднички да го поддржиме, а вечерва гледам дека многу голем број доевте тука сето тоа да го направиме, а посебно тетка Марија која што нели ни го даде сето ова што го работи, како што каже и професорот Владимир, 30 години назад, неисцрпно за сите оние истражувачи што сето тоа го прават, а камоли па за нашата и ние обична публика за сето тоа го свари и го има нели на домашната музичка трпеза еден голем музички дијамант. Господине Џорле, благодарам за разговорот. Продолжите да уживате. Благодарам многу. Кога веќе нон-стоп спомнуваме госпоѓа Марија Димкова, време е да се појави повторно на сцена и да отпее две песни со наслов "Буките развиваат браќа" и "Телеграми бијат", кои говорат за нашата љубов кон татковината. Bukite razvivat braća, bukite
И ансамблот Туска од Штип повеќе децении го негува фолклорот во Македонија и од Македонија и не само во границите на нашава земја, туку и надвор. Вклучително во нивното творештво го негуваат фолклорот од Егејска Македонија. Во продолжение ќе имаме можност да ја проследиме помалата група на изведувачи, односно девојки, кои што ќе се представат со орото Водарки. Да ги поздравиме и нив.
Во оваа прилика го повикувам на сцена да се појави професорот доктор Илчо Јованов, инаку сега професор на Факултетот за музичка уметност при Универзитетот Гоце Делчев, а пред 20 години главен и одговорен уредник на музичката продукција на Македонската радио телевизија. Типична новинарска работа. Господине Јованов, што беше одлучувач којте да донесете одлука Марија Димкова да влезе во студијата на Македонската радио телевизија пред 20 на години и да го насниме овој материјал што е трајно богатство на македонскиот народ? Браво. Добро вечер. Одлучувачко беше еден ден да појде на пазар туку у Штип и прашувам тетке колку пари подличаните, он вика иле ти ли си? Јас вика па јас вика сакам да пеам, може и да снимам нешто у телевизија, знаеше дека работам таму. Викам може, викам у четврток правиме аудиција у 9 сабале, а викам може и да викнеш тука, нема проблем. Кога викна сите завртеа, зема се вртат. И така почна приказната со господја Марија Димкова. После тоа се редеа, значи многу песни, снимаше околу 50 песни. Значи ја зголеми македонската фолклорна ризница со песни и ги тргна од заборав, бидејќи ако не се снимат материјалите како што останува пишаниот збор и треба звучен запис да се направи за мелодиите, за песните, за да останат за генерации, така. Инспирација ли се овие песни? И за вас, музичарите професионалци, и за оние што доаѓаат? Па трајце, ние ако не учиме од нашата традиција, тогаш не сме македонци, човек. Се сложувам. Ова е ноторна вистина. Господине Јованов, благодарам за... Благодарам и на вас и посакувам на сите животот да ви биде музика. Благодариме, господине Јованов. Повторно средба, ама не на пазар. Продолжуваме понатаму. Здруженијето Македон поради афирмацијата на македонскиот фолклор, особено фолклорот од Егејска Македонија, одлучи на госпоѓа Марија Димкова да ја додели признание. И тоа заслужено, нормално, нели публико? Тука сте. Затоа признанието ќе го врачи председателот на Здруженијето Македон, господинот Ташко Јованов, го повикуваме заедно да ни се придружи. Слободно аплодирајте, нема проблем, заслужено е. Прекрасни сте, благодариме. Може повеќе вака. Од името на Сојузот на децата бегалци на македонците од Егејска Македонија, Македон, и од Сдруженијето на сетинци попадинци од Лерин во Македонија, да доделуваме ова признание на нашата екстрадна уметничка пејачка Димкова Марија. Никој пат нема да ги забораваме неговите песни, кои еве денеска овдека изворните песни ќе се пеат не само во Република Македонија, мислам и во Европа и во целиот свет, а да не зборам повеќе во нашиот егејскиот дел на Македонија, кои сме прогоните таму, но ипак ќе бидеме покорените таму кај што сме родени и таму ќе присуствуваме со нашата убава македонската песна што пее Марија Димкова. Му пожелам среќа, живот и долги години, овака да се стартуваме со големи радост и радости песни да ни пее. Благодарам, господине Јованов. Нешто се Јовановци се изредивме на сцена. Благодарам, господине Јованов. А песните што, ги пее Марија со својот мелозочен глас, беа мотивација и за други интерпретатори да ги пеат и снимаат песните од Егејска Македонија, кои секојаш прва ги обелоденуваше Марија Димкова. Добрила Грашевска.
ја знаете, може би не ја знаете, вокал на групата Чалге Sound System, инаку е пасиониран влюбеник во песните на Марија Димкова, па заедно со маестро Зоран Джорлев и со маестро Илчо Јованов ќе изведат песната Ја се армаса, ти се разболе. Повелете. Добро вечер. Јас не бев определена да зборувам, ама морам неколку реченици да кажам. Сега скоро имав прилика да пеам пред вака големци, ама немав толку трема како што вечерва имам пред тетка Маре да испеам песна. Оти таа е мајстор. Јас со Марија Димкова се запознав посредно преку кога започнав со чалгиското пеење, почнав да ги слушам моите пријатели музичари како велат: оваа песна ја пее Марија Димкова, Марија Димкова. Тоа беше нешто како некаков мит кој се градеше околу незе. Така што после како јас ја запознав незе и како дојдовме во контакт, можам да го ставам слободно во фолдерот што се вика чудо. Тетка Марија Димкова е навистина чудо и од незе може да се учи што значи тоа да се живее со полн дух од почеток па се додека трае животот. Оваа песна која што вечерва јас ќе ја испеам, ја научив од незе и за мене ова е една од најубавите љубовни песни кои што сум ги слушнала, се надевам и вие исто така. И многу ми е драго што вечерва двајца мајстори на својот инструмент се со мене. Ви благодарам.
mi fati, raka mi baci, come mi fati, raka mi baci. Raka mi podade suzi za rona za našta ljubov, za našta ljubov, ljubov golema. Suzi za rona za našta ljubov, ljubov golema. Време е повторно да ги чуеме и видиме со изведба и со настап членовите на оркестарот Македонски мерак и ансамблот за игри Македонски мерак, и тоа се изведба на орото Ветре подујнало и Бласе тебе лено мори. Инаку да кажам дека во ансамблот кој дојде од Грција и Лјудегијска Македонија има членови и од Цар Мариново Негуш. Да го проследиме нивниот следен настап. Благодарам. Molai sepo, molai maiko, molai sepo, molai vetara dapo, duina maiko mori, magellirara seče vetara dapo, duina majko mori, magellirara seče. Magellirara seče majko, Magellirara seče, salace dao gre, majko mori,
веќе да пресече. Blazen tebe vidana leno mori, kako sama spiješ, kako sama spiješ leno mori, šarena odaja. Kako sama spiješ leno mori, šarena odaja. Šarena odaja leno mori, na meka postela, na meka postela leno mori, na žilezen krevet, na meka postela leno mori, na žilezen krevet. Воодушевени сме од песните, исто така и од урата од Егејска Македонија. Се надевам дека исто така и вие публика, доколку е така, очекувам. Го очекувам ова, да. Заедно со новото CD на Марија Димкова излезе и CD-то на оркестарот Фамилија Димкови, кои исто така се снимани ура од првобитната формација на оркестарот, а исто така и уште 5 ура од прерано починатиот инструменталист музичар Александар Димков. Затоа во продолжение заеднички ќе можеме да уживаме во урата Поседница, Рајко и Пуштена.
Само што решив и јас да заиграм и толку прекина. Се шегува. Почитувани присутни, дами и господа, драги гости, полека но сигурно доаѓаме до крајот на овој убав концерт. Знам дека не сакате да заврши, меѓутоа ќе го заокружиме со две впечатливи песни и уште повпечатлива интерпретација на нашата Марија Димкова. Затоа да ја поздравиме, таа ќе се представи со Саноке Боја Сидела и Топи, мајко Топи. Уживајте. Sanoke boja
посакувам добре дојдовте на сите. Ви благодарам многу, да сте здрави и живи. И се најубаво и во иднина пак да се видиме, ако е късмет. Благодарам. Да си ни жива и здрава. И поздрав на всички от Пиринска Македонија. Да ни е жива и здрава. Слободно може да аплаудирате публико, заслужено, знаеме дека уживавте. Благодарам. Многу ви благодарам. И на организаторите, и на присутните, и на сите. Ви благодариме и ние на вас, ви посакуваме уште многу години да уживаме со вашата музика. Воедно би сакала само и Добрила Гашевска да ја повикаме овде да ни се придружи, прекрасниот вокал, да го добие тоа што го заслужува, за водителката не мора. Благодарам. Почитуване публико, ви благодариме што бевте дел од солистичкиот концерт на госпоѓата Марија Димкова. Оркестарот и ансамблот, слободно аплаудирајте, да. Ансамблот Македонски мерак од Скидра, од Егејска Македонија, оркестарот фамилија Димкови, ансамблот Туска, што заеднички нормално уживавме во прекрасните ора и песни и она што се нарекува македонска музика и македонски фолклор.
Благодарност до 15 телевизии кои го емитуваат и ќе го емитуваат концертот кој на својата радиопрограма во живо го емитуваше Радио Македонија од Воден, Егејска Македонија или Грција. Благодарност до Македонската радиотелевизија за остапените аудиоматеријали, до Универзитетот Гоце Делчев, до јавното предпријатие ИСР, до кондиторската индустрија Донија од Прилеп и до сите други кои го помогнаа одржувањето на концертот. Довидување. Почитувани присутни, почитувана публико, за крај би сакале да ве поканиме на скромен коктел и дегустација на производите на Донија. Имајте убава вечер. Довидување.